Општина Газибаба повторно беше домакин на форум кој го организираше Агенцијата за вработување со работодавачите, а целта е стекнување на се поголема доверба во институциите на системот од страна на работодавачите. Ова е одлична можност потенцијалната работна сила да добие навремени и точни информации за тоа кои профили се најбарани на пазарот на трудот, а работодавачите да дознаат за позитивните мерки на владата на Република Македонија. Овој настан е со цел да се зголеми социјалниот диалог, да се зголеми довербата на работодавачите, значи да се прошират услугите кои што ги даваме со цел поголемо поуспешно задоволување на фирмите со потребите од квалитетна работна сила, да ги навремено информираме за поволностите кои што ги донесуваме со програмата на владата за поуспешно вработување, значи и на невработените лица, а исто така и задоволување на потребите на работодавачите. Општина Газибаба, значи, оваа активност се спроведува исто така и во рамките на така нареченото поволно деловно окружување, бидејќи ние сме во процес на сертификација со стандардот поволно деловно окружување и во таа насока, значи, во секоја прилика и во партнерство со секоја институција се обидуваме тие информации да ги трансферираме до крајните корисници, во овој случај работодавачите и невработените лица. Значи, согласно податоците на Завод за статистика, а заклучно со месец август 2014 година, бројот на невработени во општина Газибаба е речиси намален за една третина. Ако се водиме согласно податоците од пописот во 2002 година, кој што негде над 9000 невработени лица имало во општина Газибаба, сега согласно овие податоци таа состојба е негде околу 6036 невработени лица во општина Газибаба. Значи имаме намалување за речиси една третина од таа состојба што била во 2002 година. Општина Газибаба и натаму ќе продолжи со организација и подршка на вакви и слични форуми со кои ќе се помогне во процесот на намалувањето на невработеноста.